Желбата на македонските граѓани кои работат во западноевропските земји да се видат меѓусебно и да се дружат се реализираше викендов во близина на виничкото село Драгобраште. Дворот на манастирот Свети Спас беше претесен да ги прими сите заинтересирани кои дојдоа на првата иселеничка средба што ја организираше македонското здружение Камен Мост, односно Понте ди Петра, од градчето Канели во Италија, каде има најмногу наши сограѓани. На самиот почеток свеченоста ја благословија митрополитот Брегалнички Иларион и митрополитот Европски Пимен во сослужение на свештеници од Виничкото парохиско наместништво. Организаторите на иселиничката средба рекоа дека се задоволни од поддршката што ја добиле и планираат дружењето да продолжи и во наредните години. Веројатно ќе биде традиционална средбата. Ние работиме и действуваме веќе 5 години во областта Пиемонте во Италија. Имаме огромни активности таму, па сакаме малку повеќе да се префрлиме тука за поголема соработка со општините од нашиот регион. Колка број луѓе имаме таму? Па само во тој крај имаме околу 10.000, над 10.000 македонци. Значи ние во претежно работат во земјоделието, градежништвото, сега веќе имаме втора генерација наши деца кои што веќе студираат, добро сме интегрирани во општеството, тоа секој пат на сите посети на важни луѓе од нашиот крај се дава до знаење на нашите авторитети кои што даѓаат таму дека македонците се добро интегрирани и добро одговараат на задачите, имаме сличен менталитет со и добро сме интегрирани и прифатени од средината. За средбата во Драгобраште имало голем интерес, без разлика дали нашите сограѓани работат и живеат во Италија или пак во некоја од другите западноевропски земји. Секако имаше интерес, али и времето. Времето што почнаа луѓето да си одат веќе. Пола луѓето си отидоа си веќе враќат се и наредна година планираме една недела порано да го направиме тоа. Тоа средба да ја организираме малку поубаво и било на исто место? Секако. Ние сме традиција ќе ја наставиме и наредна година една недела порано ќе го правиме истото. Подршка за организацијата на дружењето на нашите иселеници во родниот крај даде и локалната самоуправа на Виница, која го искористила одржувањето на мотокрос возењето што го организирал мотоклубот Винеам за да го збогати со уште една содржина. Оваа година на иницијатива на Македонското друштво од Канели, Ил Понте ди Пиетра, решивме да го надградиме овој настан со една дружба со нашите иселеници од сите држави во Европа. Јас мислам дека ова е еден прекрасен настан, прекрасна можност да се видат со старите познаници со кои не се виделе многу години и се надевам дека ќе стане ова една убава традиција. Поголем дел од присутните на иселеничката средба рекоа дека веќе десетини и повеќе години живеат и работат во Италија и другите земји во Европа. Ова дружење во иднина ќе им биде мотив да го планираат годишниот одмор, за да можат да присуствуваат на средбата и да се видат со своите пријатели и познаници. За забавата на дружењето се погрижи групата Љубојна, како и локални винички музичари.